Сопствениците на дивоградби да побрзаат, рокот за поднесување на геодетски елаборати истекува месецов. Согласно Законот за постапување со беспорно изградени објекти, рокот за дополнување на веќе поднесените барања во 2016 година со геодетски елаборат истекува на 30.6.2018 година, значи веќе наредната недела, па затоа апелираме, односно ги потсетуваме сите граѓани кои што во 2016 поднеле барање за утврдување на правен статус, а кон барањето не приложиле геодетски елаборат, дека во овој рок до 30.6.2018 можат да ги донесат, односно да ги дополнат барањата со потребните геодетски елаборати. Рокот за поднесување на нови барања за легализација пак е до крајот на годината. Од друга страна пак, апелираме до граѓаните кои што имаат беспорно изградени објекти, кои што биле изградени функционални до 3.3.2011 година, а од која било причина немаат понесено досега барање за утврдување на правен статус, дека истото може да го направат, односно може да понесат барање до 31 декември 2018 година. Во меѓувреме, течат постапките за легализација на дивоградбите. Решенија за статус легална градба, последен пат во Штип, се делеа вчера. Ние сме од 58 сме имале куќи изградена и мислам стварно го поздравувам овој закон што го донесеа, за да се знае чие, што е, како е, разбираш, и да се уреди. Мислам дека законот е многу добар. Само во Штип има поднесено 12.250 барања. Досега документи за сопственост над имотот добиле половина од нив.